Беше Елено Моме, а сега редот и дојди на Јовано Јованке. Македонското срце чука во 7 осмини, но овој пат со еден од најголемите балкански музички икони, Желјко Бебек. Пријателството на Бебек и Гаро е поголемо од се, а снимањето на овој спот само доказ за истото. Па, Гаро и јас сме пријатели од 30 година. Ме предложио да радиме заедно на неговом проекту. Био сам заиста сретан и расположен и ево помало тај проект бива оно се више пред публиком. Да се препе едно од најпрепознатливите македонски песни е голема чест, но и огромна одговорност. Песма Јовано Јованке е можда една од први песама кои се сеќам да сум во животу чуво. Тоа е прекрасна традиционална песма и када не било телевизија, не било само радио, често би се било на програму, јас сам ја таку запамтио. Мислим да сам се снашел у песни, мислим да сам ја дао нешто, а да ја нисам ништа украл. Браќата Тавитјан, како творци на овој проект заедно со нивниот татко, има прилика да ја почувствуваат големината на оваа легенда. Се прашав како ќе биде. Секоја видов, уште првиот момент на екранот која видов неговиот лик, која го видов и сето тоа што го носи неговиот лик со години, се ми стана јасно, мислам паднав во несвест што се вика. Многу сум одушевен од тоа што е тука, значи што дојде да го вековечи значи моментот. Поготово на една прекрасна македонска народна композиција и сигурно сум дека ќе ми се допадне на гледачите. Тема која планираме да изработиме со видеозапис овде во Томато и многу ми е драго што на некој начин се доловија вистинските емоции. Се работи за една многу исконска песма која нема кој не ја сака и ние бидејќи сме емотивни поврзани со оваа македонска традиционална музика, одлучивме оваа да биде баш втора номера која ќе пласираме со спот. Јовано ќе глуми Натали. Значи, доста интересна приказна, сакаме да доловиме Македонија, но да ја презентираме на многу модерен и современ начин, урбан. Ово е еден историски момент да овакви легенди дојдат во вековечат македонската музика ќе остане за секогаш за сите генерации.